Првичната и основна цел при формирањето на АД Водостопанство на Македонија беше формирање на стабилна државна фирма, но затекнувањето на само три багери, од кои два во функција, најави тешкотија во навременото чистење на каналите и набавката на вода за наводнување. Лоша состојба низ цела држава, каде оваа компанија има подружници. Во 2016 година излобирале 3,5 милиони евра од тогашната влада, кои на Водостопанство денеска му гарантираат успешна работа во иднина заради новата механизација која ја набавија. Добивме информација од фирмата дека веќе се пристигнати дел од машините кои што беа дел од договорот за набавка на механизација. Ние имаме тука повеќе договори. Со Симпекс имаме два типа на машини. Тоа едниот тип е овој кој што денес стигна, мини багерите. И имаме, тие се седум на број, и имаме уште еден, тие се со подолг рок на испорака, некаде треба на средината на август да стигнат, уште пет големи багери, точкаши, така што денес сме тука да направиме еден увид на тоа што е престигнато, како е престигнато и да се договориме кои ќе бидат понатамошните постапки, нели, во соработката, за да можат овие машини да бидат упатени на вистинското место, односно да бидат распоредени по подружниците таму каде што има најмногу потреба. Симпекс Битола е позната по продажба на земјоделска механизација, но последниве 5 години се занимава и со дистрибуција на градежни машини. Седумте мини багери се од јапонскиот бренд Јанмар. Овие мини багери идат од нивната европска фабрика во Франција и се надеваме дека ќе бидат корисни за водостопанствата, затоа што водостопанствата не ни се само нас интерес, туку се интереси на нашите земјоделци, на кои што ние со целото свое постоење веќе сме продавале земјоделски машини. Во вториот лот, кој треба да биде испорачан до средината на август, влегуваат петте 23 тонски багери гумаши од германскиот бренд Липхер. Средствата од тендерот не биле сите искористени, вели Тренов, и сѐ уште има простор за набавка на голем багер и камиони за транспорт на механизацијата, со што водостопанските претпријатија низ земјава ќе заштедат на време, пари, а ќе бидат и поефикасни во нивното работење.